По Сдруженијето на слепи лица, сега и Сдруженијето на телесни инвалиди бара нивните членови целосно или делумно да бидат ослободени од плаќање на доместок за потрошена вода. Од Сдруженијето велат дека доколку надлежните донесат позитивна одлука, ќе престане неправдата што била нанесена на нивните членови, кога општината реши да субвенционира дел од сметките за вода на членовите на Сдруженијето на слепи лица. Да, они ослободуваат сега, не знам тоа како да го кажам. Луѓе кои што имат приходи, луѓе кои што имат и 17-18 приходи и на тие ги ослободува. По 50 денара, 500 денара. Мислам, нека абсурд. Со ова барање на Сдруженијето би требало да бидат опфатени околу 550 лица со телесен инвалидитет, кои се групирани во 7 групи, и тоа лица со детска церебрална парализа, ампутација, дистрофија, мултиплекс склероза и други коскени и мускулни заболувања. Најзагрозена категорија, може да кажем да признаеме дека се телесни инвалиди, дали во Шепдаре, секаде во цела република. Затоа што овие категории на луѓе немат вопше приходи немат. Прво, тие живеат само од туѓа нега или мобилност, а мобилност тоа што го дава државата им плаќа по 7 000 денара. Барањето е доставено до Советот на општина Штип, каде што комисиите треба да го разгледуваат.